Одличен настап со добро осмислена програма во која беа вклучени дела од Штамиц, Доницети, Моцарт, Керлер и Милоти, имаше младата Тијана Јовик на својот втор солистички концерт на флейта во Кочани. Во преполната сала на ресторанот Амор, публиката уживаше во изведбата на делата од романтизмот и класицизмот, а имаше можност да слушне и нешто по современи творби, создадени во 20-тиот век. После секој настап следуваа бурни аплаузи, како потврда за задоволството кај присутните од изведбата. Веднаш по концертот, Јовик, не кријајќи ја возбудата од настапот, рече дека е задоволно од тоа како ја исполнила планираната програма, но и воопшто од досегашниот успех во својата музичка едукација. Оваа година работев под менторство на мојата професорка Симона Марочковска-Мануиловска, која што ми беше голема подршка. Задоволна сум што имаше толку многу луѓе кои што се надевам им се допадна мојата музика и се надевам дека ќе одржувам уште многу вакви концерти. Ова е прв пат да се одржува еден концерт во ресторан Амор и се надевам дека ќе има уште многу. Јовик е ученичка во Државниот музичко-балетски училишен центар Илија Николовски Луј во Скопје, каде ја заврши втората година. Задоволство од настапот на солистичкиот концерт на својата ученичка изрази незината професорка Марочковска-Мануеловска, која потенцираше дека Јовик успешно напредува, за што доказ се многобројните награди. Супер талентирана, многу вредна. Тоа што ќе се каже, веднаш се сработува, ако не дента, утре дента, нели како домашна задача. Успес имавме огромни оваа година, бевме на повеќе надпревари, први награди, втори награди имавме, единствена пофалница, другото беше, се, речи си, сите беа први награди наредени. Сите беа меѓународни надпревари, само на еден државен бевме и така, јас сум презадоволна. Настапот на Тијана Јовик на незиниот втор солистички концерт во Кочани се реализираше во пијано соработка со Ивана Јанакиевска од Кавадраци, студентка на Факултетот за музичка уметност во Скопје.